Миро, гледај. Гледај та дојсов во Буцо Кинг автокозметика, се има, еј. Аудино како ќе го стросаме, па, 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 па. О, Здраво. Добар ден. Добар ден. Буцо Кинг. Добар ден. Како сте? Добро, фала, повелете. Ами, дојдовме, ни треба раткапни. Раткапни? Да. А за шо кола? За Ауди. Ауди? Има раткапни, какво Ауди? Ами, Quattro S Line. Quattro S Line. Да. Имаш, дечко, еве ти тука. Имаш црни, имаш сребрени, бирај. Сребрени, сребрени. Не, не сребрени, црни ќе ни даеш. Какви црни? Колата е на пола, црни, црни. Сребрени, готово. Да ми одговара со сатов кој ќе воза, опа! Нема врска, црни нека бидат. Сребрени, Прекини. Госпожо, готово. Добро, добро. Да. Друго нешто? Друго ќе ми треба за воланон. Нешто навлаки имате? Еве, баш сега ги пускајци ми се прават тутуно и некако нешто помеко. Машко, машко. Еве, може ова? Ова. Ова, одлично, ова ќе го земеме црново со Вака? Тамам. Не, овие. Ова може со пуфка. Леле, колку ова. Дефинитивно. Каква пуфко, пуфко, една гледај ова, кога ќе се стегниме во Аудино. Колата е на пола, разбери. Каква пола, море? Научи ти еднаш да возиш, после пола. Слушај да ти кажам. Кога ќе видиш дека вози Мира, а е сончево со уклучени бришачи, сака да сврти лево. Толку разбира. Е, значи, ова. Добро, нешто друго ќе треба? Треба, треба, да. Како не треба, треба парите од субвенциите да ги потрошиме до коска. Кога ќе се вратиме при Билци, има да не, да умра селанине од мака, море, море, море. Што треба? Навлаки ќе ми даеш, ако имаш црвени, розеви, нешто така. Црни има нешто да ми одговара со Не црни, бе, не црни. Црвени? Црвени. Дај тие да ги видам. Е, овие се. Овие, овие. Па, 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 со Колата е на пола, не заборавај. Прекини, црвените. Овие ќе ми ги даеш. Да, Аудино е на пола, само ти не заборавај дека твојата пола нема волан. Мрш, Стопанкин. Ајде, добар ден! Здраво! Буцо Кинг автокозметика? Да, да, да. А, мори, шо се, секој ден сум тука да бавувам козметика. Види со шо сум дојден. Со сечачата машина. Ау, со машината, браво, бе, Џевдет. Е, слушај, знаеш, дојден сум тука, целата да ја козметикализирам, цела кола. Цела кола? Цела шечача машина. Сакам сега дека е време за шечење дрва, да бидам прв во градот. Сакам да ја направам од раткапни, од за воланото на изводењето. Добро, добро. Да му клам едно ново седиште, некое ново, е, вака, знаеш, да не ми дупи дупчето. Добро. Волан сакам еден и све што треба. Се има, бе. Ќе му клам џам, има за затемнување? Има, се има. Е, па ајде да почнеме. Ајде. Ах, вака сега. Сум за куфање се. Значи, сечачата машина да ја направам, знаеш како најубаво во градот. Е, сега, прво гледам, сакам да земам раткапни. Раткапни има секаков вид. Е. Какви ти требат? Слушај, а дали те по една? По една раткапна ми треба. Како по една, бе, Џевдет? Абе, проблематична е мојата сечача машина. Четирите колца тркала се различни, од различни фирми. Пример, едното предното е од Форд, другото предно е од Тико. Задното е од Ауди, задното е од Мицубиши. Ми треба такви, значи ќе ми лезете во сусрет. Абе, ќе ти влезиме во сусрет, ај ќе искомбинираме некако. Е, така да ми... Ќе направиме Тие некако. се плаќам во кеш. Нема проблем. Затоа што денес исечев 7 кубици дрва. Ич не речев оф, оф, оф. Не се сомневам. Е, слушај, за ова сум јас. За кое? Дојде најпоке, за ова седиштето. Сакам да го сменам, затоа што не можам со на ламарината, брунки ми фаќа газо. Ова е супер. Ова да меко да е и да Ова меко, да таман вршам, ќе биде, да. таман. А, за Ова, значи, ова одма го земам. Добро, раткапни ми рече, Раткапните, добро. нема проблем. Добро, волан? Е, за волан, е, леле, леле. Абе, ми ги читаш мислите. Абе, се што треба комплет. Е, волан. Ама чекај. Чекај малце. Ќе ти се прават плускањци на рацете, сакаш вакво гумено да му клаиме или Ќе му клаиме за Или вакво? Ама ритми стои, неќам, вакво некое. Шизичко. Е, па ова ќе одговара. Е, така, е, вака, ево. Супер. Е, ова Значи, спакување. ова, добро. Леле, чекај Друго? малце, леле, малце, у. Ми дојде како вака, у. Шо? Не можам вака од стег. стеснети простори, со сите убави работи, вака ми иде нешто. А, имаш фобија. Од... Не, немам фобија. Брат ми има Октавија. А, добро, Џевдет. Слушај, а кацига да не ти треба? Не, не, кацига. Ова е најмодерна, види. Не, не, тако ќе сечам дрва, многу талаш ми влегва во окото и редовен сум во очно. Ова, и ова ќе ја земам. Значи, леле, како ќе одговара, види го. Џевдет Бетмено. Е, Џевдет Бетмено со сечачата врши. И ова. Значи, добро. Што зедовме? Раткапни. Раткапни. Зедовме воланче, седиште. Седиште. И така. Фолија за кола, за... А, да, леле, мори ми читаш мислите. Ќе клам еден џам, ама сакам да го направам затемнет. Затемнет? Да бидам мистериозен. Ама не, сега црн не, ама ќе направиме, ова ќе одговара. Може да го клаиме ова да биде весело. Може? Да, може. Може. Значи, ќе одговара, видиш, видиш, да, еве се, ето, ова е све. Ова е се? Е, сега, сакам некоја, ајде да дојме наваму. Е, сега дојде време за сопругата, за жената. Нешто да сакам да изненадам. Жената. Жената со некое парфемче, тука гледам миризи, ова, она, тоа све. Море, Џевдет, за парфемче оди в парфимерија. А, море, како парфимерија? Тука е. Еми, јас кај Буцо дојдов све. За колата и за жената. Ако ја сакаш колата, ја сакаш и жената. Ако сакаш жената, ја сакаш колата. Ево, право. И тоа е обратно. Еве, гледам, тука јас имам дојдено. Еве, на пример, ова миривче. Леле, на жена ми како ќе му сте, чекај. Види го, убија. А? Да, добро. Леле, веќе кој јамрам. Цак, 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 цак. Добро, а? Добро, добро, добро. Е, вакво едно ќе ми спакува. Ова, за жената. За жената? Може да му клаиме некое тако украсно пакување. Шо си ти? Ево. Ама слушам бе ти, чекај, чекај бе. Е. По трет пат се ожени. А, грешна ти информацијата, Буцо. А. Втор пат. Втор пат? Брат ми со Октавијата два пати, три пати се жени. А, да. Значи нова жена. Нова. Имаш сега. Абе, реков, нема се преженам, ама она убаво ја засака. Ама... И затоа му купувам миривче да ми мириса убо, така, да не ми мириса на расол. А? Ама, слушам, близначка била жената. Еми, близначка е, шо мислиш, Буцо, близначка е. А како ги разликуваш, бе, Џевдет? Како ги разликувам? Брат му е повисок.